Zdravo sa živeri i dobre dojdovte vo novото видео каде што денеска сме тука заедно со Борнео и денеска правиме маршмелоу, односно чаби бани челлендж. Здраво, Боно! Yeah. Како се осекаш? И се осекам многу експресивно. Дали си спремен да напуниш твојата уста со маршмелоус? Со маншмелоуви? Yes, не манш, маршмело, чаби бани! Чаби бани челлендж! Инако секој пат кога кажеш као сте джипери, и добре дојдовте во ново видео. Каде што денеска правиме песта видејки се случи не ш**. Секој пат ми оди тоа. Да го отварам? Отварај, мој во го отвори. Чекај. Ај ти како гостин почни прв. Моја прв ќе го изедам. Значи че... Кој из... Избери. Биди ти прв, значи ставаш една вуста, кажуваш чаби бани, кој не може да каже на крај чаби бани, тој изгубува. Ама Изгубува. Исто време. И... Не, прво типа ја. Прво. Чаби бани. Чаби бани. А чека! Чаби бани, сега си ти, имаш ви. Прмав. Да, прмав. Е, голем ли сте? Чаби бани. Чаби бани. Кој има по голема уста. Чаби бани. Чаби бани. Стави ги на страна од завид. Се сум ја? Да. Чаби бани. Шо? Не те слушна во. Джипери, ја не знам, не го слушам. Брат, зашто немаш голема уста, брат? Колко имаш пресна уста? Чаби бани! Уу, добре! Чаби бани! Чаби бани! Да! Чаби бани! Чаби бани! Чаби бани, те доминирам. Чаби бани. Чаби бани. Кажеш втора тура? Ај втора тура, реванш па што? Сеќе броиме, сеќе броиме. Лелето гркло ми влезе едно. И може вака пошеш за джипери, може да мораш да споиш уста. Ајде джипери ќе кажеме секој лак. Да, о, се, добре. Ајде джипери. Ајде джипери. Ајде джипери. Ајде джипери. Ајде джипери. Има еден таксист, тамо и не гледа многу чудно. Здраво таксист. Здраво. Ајде джипери. Ајде джипери. Ратото ми се лепат. Ајде джипери. Еј. Ајде ше 4 и да пееме ајде джипери песна, да може? Ајде джипери. Ајде бе джипери. Ко прива, као жар на моим ногам. Добар си. Брат, ко прива е добра. Сега свагам преска која рече дека ти влеше у грклан како е. Ке правиме финалната, пошто првата тепа вја, вторава ти. Не, ај вака, ај вака. Взимаме 7. И одеднаш ги бутаме.
7. Значи 1, 2, 3, 7 и пееме. Ако може погласно да... Помаш! Да, треба помаш! Инаку... И пееме... Пееме сите за 100.000. Ама почетният дел. Као сте джипери? И добре дойдовте. Може? Може. 7. Ама не збориме нищо, други зиеме тия 7. Може? Окей, окей. Я съм на 4 и съм... Фу. 7 той? Чакай, 5. 6. Шо? От мен е толкова врат от Господ поише. Джипери, се надам дека ви се допадна и ова видео, каде што за малце ги се удавевме, бидејќи не можеш да се контролираме од смеење и од тоа што преголеми маршмело земавме и не ни си се обираше во нашата уста. Брат, уште имам шекер во уста. Не забравяйте да го посетите каналот на Борнео, прв линк во дескрипција и доколку ви се допадна и ова видео, не забравяйте да ставите лайк, доколку не дислайк и ние немаме друго што повеќе да кажеме, така да познат вас се не убава. Зашто сме гласни? Сакаме ја да бевам гласен, ти си сам гласен, некам сама тоа сам гласен. Кој си гласен, си гласен и сакаме ја да бевам гласен. Епа заедно да направиме... Да одјавуваме. Чао! Чао! Чека, ќе го собираме од тука, земи го тука. Цу, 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 цу